Триесетина дела создавани на 21-вата меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софијанов во Кратово, од денеска се изложени во изложбениот салон фоае на Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани. Работени во најразлична техника, на сликите се презентирани најчесто мотиви од старата кратовска архитектура. Меѓународната детска ликовна колонија Лазар Софијанов, 2014 година, по ред 21-ва, на оваа година истата се одржа од 16 до 20 јуни 2014 година. На истата учествуваа 20 учесници од повеќе градови на Република Македонија. Децата твореа и работеа слика по локации низ градот Кратово, а темата е староградска архитектура на град Кратово. Тие изработија околу 25 дела, од кои 21 дело цртежи и слики се отворени во изложбениот простор во Центарот за култура Бели мугри во Кочани. Како и претходните години, така планираме и во наредните години нашата соработка меѓу Домот на културата Лазар Софијанов Кратово и Центарот за култура Кочани, Бели мугри Кочани да продолжи. На изложбата во Кочани се поместени и слики на двајца членови на ликовното студио при Центарот за култура од Кочани. Се надевам дека ликовната колонија ќе продолжи да постои во Кратово и ние би биле дел, составен дел на самата ликовна колонија. И оваа година имавме претставници, значи имаме тука дела што се изложени на дечиња од Кочани, зависи од возраста, полот, приот, инспирација, значи сите дечиња создаваат, нели, она што колку можат да создадат добри дела. Ние сме задоволни од децата што создаваат. Во изминативе 17 години, ликовното студио при Центарот за култура од Кочани со свои млади ликовни творци постојано е присутен на оваа меѓународна ликовна колонија во Кратово. Според директорот Стојменов, во план е изложба на кочански автори, учесници на колонијата во